без меѓународен притисок тешко дека власта и опозицијата ќе постигнат договор околу новиот закон за јавното обвинителство, оценуваат дел од правните експерти. Универзитетскиот професор во пензија Светомир Шкарич, оптимист дека специјалното јавно обвинителство ќе обстои под притисок на надворешниот фактор, особено Европската унија, која има сензибилитет за неказнивоста што се толерира. Неказнивоста е злоупотреба на правото, додава тој, и вели мора да се има посебен акцент врз криминалитетот на снимките кои содржат индиции за откривање и процесуирање. Тоа е обвинителство, се знае поради кои причини е воведено, веќе може да се резимирати и постигнатите резултати, и истото веројатно ќе обстои, но не толку по желба и залагање на нашите домашни фактори, туку повеќе под притисок и барање на надворешниот фактор. За жал во Македонија ништо вредно не може да се донесе без содејство на надворешниот фактор. Крајно време е партиите повеќе да не бидат главни креатори на правниот систем во државата, сметај универзитетскиот професор Борче Давидковски, кој додава дека најповикана институција за тоа е парламентот и парламентарниот состав кој легитимно се избира во една држава. Треба ми ние да ја вратиме демократијата во парламентот. Партиите веќе не треба партиските поглавици, условно речено, меѓу себе они да ние кројат политиката. Ако ние на непосредни избори сме го избрале парламентот и сите овие договарања, преговарања, да не кажеме пазарења, треба, тоа е се во рамките на парламентот треба. Некако многу стана веќе дел од нашето национално законодавство да последниве 20 години за сите клучни работи неколку лидери да се собираат у клуб на пратеници да решаваат за најбитните работи. Донесувањето на законот за јавно обвинителство, со кој треба да се реши идниот статус и на специјалното јавно обвинителство, е еден од условите за добивање позитивен извештај на Европската комисија. Извештајот за земјава ќе биде познат за нешто помалку од 20 дена.